Имаме малку време, а јас многу прашања. Симона Трповска веќе најавив војни разговор пред овој со Андријана од Милемото вкусови. Значи, таа нуркаше и достигна длабочина од 102 метри во Црвено море. Во Египет и така го постави македонскиот рекорд. Ајде, нема да зборувам толку брзо, ама ќе дозволам прво да ти честитам. Може на ти или може, може да? Може секако на ти. Супер, да. Симона Трповска е дама која што ни покажа на сите нам, воопшто граѓани, дека важно е да сакаш нешто да направиш. Така или тоа многу да го сакаш, како да кажам, и да имаш некаква цел во животот. Ова беше една од целите? Да, значи нуркањето генерално јас од секогаш го сакав, значи уште од 2007 кога почнав рекреативно нуркање, меѓутоа секогаш ми била голема желба длабинско нуркање. Па дури кога одев значи во доменот на рекреативното нуркање, секогаш сакав да одам на длабочини. И така и се појави мојата желба и за техничко нуркање и кога најдов доволно време за доволно да се посветам, бидејќи стварно бара посветеност техничкото нуркање, значи се одлучив да започнам со тренинзи на темата. Да, тренер е некој што бил 332,5 метри најдлабоко нуркање. Да. Можно значи... ли е ова и да излезеш цел? Па можно е, бидејќи човекот е уште жив. И ми е тренер и голема поздрав до него. Така е, да. Значи, бидејќи е стварно... Габар, така? Да, Габар. Ахмед Габар, да. Ахмед Габар, да. Значи, тоа е... Волшебникот. Па, волшебник. Мислам дека има научил човекот некоја своја методологија, како да ја постигне својата цел и тоа, значи, несебично го споделува и со други нуркачи. Меѓутоа, секако, поради својата репутација, секако има и процес на селекција и разговори. Мислам, не на секого му одговара секој тип на тренер. Значи, така. Треба и да има и некој меч меѓу тренерот и ученикот. Така. 24 декември, така, минатата веќе година, 102 метри во длабочините на Црвеното море во Египет. Еве, не поздравувате. Таму да, и велите, да, кога ме прашале како беше, или кога излеговте, и како беше, велите, чекам малце да се смирам, заради тоа што има процес и потоа. Така, треба сите оние боци, се нешто што носиш да се среди. Што треба да се направи всушност? Да, мислам, не е само тоа. Меѓутоа, при самото излегување, бидејќи има долг процес на декомпресија, си останал долго време на 6 метри, за да се исчистиш од гасови од телото. И потоа, кога ќе излежеш на површина, мислам, ти ги подаваш боците значи, на бродот. Меѓутоа, и самиот процес на декомпресија не завршува тука, по излегување. Да, туку трае. Меѓутоа, и понатака трае. И затоа вика дека по самото техничко нуркање не сме и физичка активност. Значи, не сме напор, бидејќи се уште се ослободуваш од гасови. И исто така не смееш да одиш на масажа, не смееш сончање, не смееш сауна. Не, само да се смееш и да уживаш дека си постигнал некаква цел. Така па ли? Да, може и благо пешачење, да. Благо движење, меѓутоа не нешто што би предизвикало било каков тип на физички напор. Така, да. Еве, тоа е тоа. Тоа се тие фотографии кои што ги добивме од Симона. И она што треба да го кажеме е, да, имаше на вистина ајкула? Имаше, да. Меѓутоа, тоа, мислам... Тоа е нормално. Како така нормален дел од техничкото нуркање, или? Не нормален дел од техничкото нуркање, тоа е дом за ајкулите, значи, во секој случај. Меѓутоа, доколку не им влегуваш на територија и тие ништо не ти прават на некој начин, така да... Како изгледаше средбата? Па мислам дека значи кога се враќав од 102 метри, значи прво јас не ја видов ајкулата. Меѓутоа имавме еден нуркач кој беше поплитко од нас како сапорт дайвер и тој ни сигнализира дека има ајкула. Значи ни го покажа знакот за ајкула. Лена. И тогаш не се исплашив. Значи останав мирна, ја видов ајкулата во близина беше, си отиде, значи во техничкото нуркање е основа дека мораш да останеш смирен. Значи мора да останеш присебен, знаејќи дека си, значи на
малку над 100 метри си на 11 бари притисок. Тоа значи дека конзумираш 11 пати повеќе гасови отколку на површина. Значи знаеш дека си сатуриран, знаеш дека постепено треба да излегува, значи немаш простор за грешка, немаш простор за нагли движења, немаш простор за паника, да. Така. Значи мора да си присебен, мора емоциите да си се под контрола, мора да си поврзан со себе. Значи исто така, значи мора да ти, во контрола да ти е и адреналинот и сите функции на телото. Колку време вижбаше Симона за оваа цела приказа? Подготвувањето траеше нешто повеќе од година дена, значи година. Самиот процес на започнување на техничко нургање, па потоа тренинзи со инструкторот, па вежбање на други дестинации исто така, значи бев на Филипини. Таму практикува писто. А, па ти си прошата убаво, добро е, не е. Си прошата малце, да. Супер, да. Као се вадиш, ова за техничкото нуркање, дека сакам да видам како изгледа на Филипини. Не, ама стварно беше убаво, а имаше еден посебен тип на айкула таму, Treasure Sharks. Леле, да. Со екулива ќе станеш другарка гледа. Да. Ти тргнало. Да, а убаво и се за гледање, стварно. Само за оддалеку. Па добро. Значи, ако не им пречиш, не ти пречат. Како оди тоа? И тие чувствуваат некаква, или возбуда, или страф, или се она, така е, сензибилизираност на телото, како да кажам? Мислам дека и тие, значи, не се доближува. Значи, има некои кои се полюбовотни, меѓутоа, редко да ти приде ајкула под вода. Особено на нуркач. Да, чекай да видам само уште колку, само уште 2-3 минутки имаме, а јас прашања безброј, значи, вака. Сакам да знам, им кажав ти на нашиве нуркачи, така? И имаше средба на која што им кажавте шо како тоа помина. Да, па со дел од нуркачите, така, да разговара. Колку е колку се волшебни нивните погледи или што е она што тие те прашуваа тогаш на таа средба со нив? Тука во Македонија? Да, во Македонија. Да, значи повеќе ме прашува околу нив ги интересираше цериот процес, како сме влегле подготовките, значи кои миксови на гасови сме ги користеле за да влеземе. А и тоа има миксови на гасови. Значи со тебе носиш 5 боци, еден двобоцник и 3 дополнителни боци. Во двобоцникот имаш значи мешавина од хелиум, кислород и азот. Меѓутоа имаш намален процент на кислород за да можеш, што кислородот е токсичен на длабочини. И кој тоа го прави? Што треба да се вземе? Значи, има специализирана особа која е специализирана во мешање на гасови. Меѓутоа, гасовите се спремни уште од предходниот ден. Значи, ти утре ден, мислам, денот кога одиш на нуркање, ти само ги анализираш гасовите, меѓутоа од предходниот ден правиш калкулации кој газ ми треба, која количина на газ ми треба и го даваш тоа на спремање на специализирана особа и истата особа понатака значи го спрема тоа и утрента ти секоја од тие боци ја анализира за да видиш која содржина на гасови ја имаш ја дишиш. Без анализа на гасови не смееш да влегуваш во вода. Бидејќи не секој гас се диши на одредена длабочина. Да, јас знам дека сум чула дека како да кажам, најплатени се луѓето, да речеме, на Хрватското приморје кои што ловат со харпун долу нели риби, така. Тоа е некакви суми кои што се нели убави, да речеме, и за добар живот заради тоа што се создава некаков притисок посебно во главата, така, на кој што треба ви треба време за да се навикнете. Треба ли некакви физички предиспозиции на телото? Треба ли да си физички комплетно здрав, нели, пред смело да влезаш во оваа приказна? Нормално, значи секоја се прават и прегледи, јас си направив целосни прегледи пред да одам и редовно правам прегледи на целото тело, вклучувајќи сресте, срцето е многу битно, значи комплетна анализа на телото, значи мора да си целосно здрав ако одиш на тие длабочини особено. Меѓутоа има начини за балансирање на притисокот. Така. Тие кои ловат со харпун, тоа е повеќе слободно нуркање без боци, па и меѓутоа и таму имаат начини за балансирање на притисокот, така. Да. Имам уште време само да прашам што е следен предизвик. Толку. Следен предизвик
сакам, значи да, овој е оваа методологија што ја научив и сакам да ја усовршам и да ми стане навика на некој начин моја втора кожа. Супер. Значи да биде подлабоко и подлабоко само тоа идејата. Значи не, самата методологија за безбедно влегување и излегување од тие длабочини да ми стане навика. Да, значи не е успех самата длабочина. Значи ако стигнеш на таа длабочина без определена методологија, па потоа да се соочи со разни предизвици на површина, тогаш значи тоа не е право техничко нуркање. Јас би сакала методологијата која мојот инструктор ми ја пренесе да ја да ми стане втора кожа, а понатака значи длабочините сами ќе си дојдат. 332,5. Велика. Симона, благодарам. Не би одела таму.